Добро вечери, ви благодарам што сте со нас во вестите во 18 часот. Ова се насловите денеска. На плоштадот во Скопје утре наплатне со екомобил доаѓа Дедо Мраз. Дечињата имаат безброј желби. Трон со камера, робот, лего куцки. Месо, салати, пијалаци. Колку чини новогодишната трпеза? Грубо кило, ти 1000 дарка? Ако е со 1000 дарка, супер, ке поминуваме поикот 1000 дарка. А што најмногу јадат и пијат македонците во текот на целата година? Македончето без лепче не го било. 2018-та година на нова надеж. Заев и Мицкоски до граѓаните. Светските плоштади под невидени мерки за безбедност. Нью Йорк под обсада на полицијата. We understand why we are a target, unfortunately, it's a sad reality. Запознајте го Тодор Митушев, најхуманиот белешанец. Рекордни студови во сад, замрзнаа Нијагарините водопади. На прагот сме на новата 2018 година во очекување дека на политички, но и на економски план ќе дојдат подобри денови. Граѓаните со право очекуваат подобар животен стандард. Политичарите пак традиционално и годинава со оптимизам и пораки за очекувањата во новата година. Деталите за она што не очекува во 2018-та во овие вести во живо ги имаме од Мирјана Трачевска. Мира, добро вечер и повели. Добро вечер, Борче, благодараме за најавата. Уште 30 часа до новата година. Граѓаните овде во центарот на Скопје евидентна е раздвиженост, ги извршуваат последните обврски, а пак политичарите еве на неколку часа до новата година и натаму излегуваат со оценки во јавноста и перспективите за престојната 2018 година. Премиерот Заев во новогодишното обраќање во кое му ја честита новата година и престојните божикни празници на граѓаните на Република Македонија кажа дека во 2018 година е известно и Македонија во НАТО, е известна желба и најадеж која би можела да се оствари, исто како и добивањето на безусловна покана од Европската Унија за старт на преговорите за членство. Заев вели дека Брисел знае дека Македонија има атрибути со кои може да ги достигне овие цели. Тој вети дека во Македонија треба да завладее правната држава, дека треба да се почитуваат човековите права, повика на единство, и финансиска стабилизација на редната година и отворење на повеќе работни и подобро платени работни позиции. Да го чуеме обраќањето, новогодишното обраќање на премиерот Заев, кој го подготви Јулијана Николовска. Македонија 30-та членка на НАТО и чиста препорака за почеток на преговори со Европската Унија. Ова се очекувањата на Македонија во новата година. Премиерот Зоран Заев во новогодишното обраќање до граѓаните вели Брисел знае дека имаме доволно добри аргументи за овие очекувања да се исполнат во 2018. Со промената на власта, вели премиерот Заев, граѓаните очекуваат нова пракса и политики во водењето на државата. Правната држава создава сигурност за секој граѓанин поединечно и за општеството во целост. За добро и одговорно владење неопходни се уште и почитување на човековите права, социјалната правда, јавното и отчетно работење и обезбедувањето целосно учество на сите граѓани во општеството. Сите мораме да го дадеме собствениот придонес кон реформата и кон новото време за кое постигнавме општествен консензус. Нула толеранција за корупцијата и нула толеранција за кршење на човековите права. И ништо помалку. Новата година, според премиерот, ќе биде година на финансиска стабилизација. Ќе растат платите, затоа што имаме сериозен и прецизен план за економски раст. Тој план ќе обезбеди нови, подобро платени работни места. Проектираниот буџет за 2018 ќе донесе финансиска стабилизација на земјата, раст и правичност. Соработката со петте соседни земји ќе продолжи и следната година, најавува Заев. Во новогодишното обраќање, премиерот праќа порака дека за успешна година неопходно е обединување. Само интегрирана Македонија, единствена во различностите, ќе биде стабилна и просперитетна држава за сите нејзини граѓани, порачува Заев во честитката. Ако има точно нешто...
Порче, дали се слушаме? Новогодишно обраќање до граѓаните на Република Македонија имаше и председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски. Тој нагласи дека оваа 2017 година била година на обштествен, политички и на економски застој, но рече дека Република Македонија и може и мора да оди напред. Тој повика на диалог, меѓутоа потсети дека диалогот треба да се одвива и е двостран правец. Тој рече дека меѓу политичките опоненти треба да има над превар, а не антагонизам од подрук вид, и тој натпревар треба да се мери со креирањето на подобри услови за живот на граѓаните. Да ја чуеме и пораката на Мицковски, кој што вети нова надеж за граѓаните на Република Македонија, или барем за оние кои што ќе го следат. Наместо енергетска стабилност се раѓа нова енергетска зависност. Следи ново поскапување на електричната енергија, а вистинската газификација е заглавена. Се воведе ефтина тарифа, која сега пак најавија дека ќе укинат. Поскапува дизелот како резултат на зголемување на акцизите за нафта, а данокот на добивка и персоналниот данок е известно дека ќе го зголема. Граѓаните единствено се обединети во својата мака, затоа што безпарицата е заеднички проблем за многу семејства, почитувани со граѓани. Европската унија и НАТО мора да станат достижни цели, а членството таму е резултат на макотрпна работа, а не на протоколарни состаноци и опасни импровизации. Потребен е политички диалог. Политичките субјекти во Македонија не смеат да бидат непријатели, туку конкуренти, чиј надпревар е обезбедување подобар живот за граѓаните. Диалогот е обостран процес и за него е неопходно разбирање и поддршка базирана на принципијални основи и за работи за кои, како партија, ќе оцениме дека вреди да се поддржат и се од интерес за граѓаните. За да има диалог, мора да има слобода за искажување на критичката мисла. За да има слобода, мора да се стави крај на политичкиот притисок и омразот. Македонија мора да оди напред. Следете ме, и оваа година ќе биде година на нова надеж и година кога граѓаните ќе ја препознаат вистинската енергија која може да направи подобра иднина за сите. Тоа беше новогодишното обраќање до граѓаните на лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски. Рековме дека крајот на годините обично е период кога се прават ретроспективи за она што поминало и перспективи за она што доаѓа. Инаку во новогодишно обраќање исто така и грчкиот премиер Алексис Ципрас очекува Македонија и да се направи пробив во надминување на спорот за името со Македонија, но и натаму ги повтори грчките позиции да се прифати и да се најде компромиси, да се прифати заеднички прифатливо решение за името кое би било во севкупна употреба. Натаму Ципрас подсети дека треба да се промени името на аеродромот, секако мислејќи на аеродромот Александар Велики крај Скопје, и Македонија да се ослободи од сите оние споменици кои што побудуваат и содржат според грците иредентистички пораки. Да го чуеме прилогот на Сања Ристовска. Чекори кон взаемно прифатлив договор, промена на името на Скопскиот аеродром, одстранување на спомениците што алудираат на иредентизам, јавна изјава за прифаќање на сложено име за севкупна употреба, се барањата од официјална Атина до Македонија за да се затвори спорот со името според грчкиот вестник Real News. Порака до Скопје да преземе конкретни чекори за да има договор во прашањето за името и да може соседната земја да се интегрира прво во НАТО, а потоа и во ЕУ, упатува Алексис Ципрас. Направете чекори кон взаемно прифатлив договор, му пренесува на Скопје грчкиот премиер, бидејќи Атина од владата на Заев очекува во пракса, а не на зборови да направи потези, за да може да започне суштински разговор во прашањето за името, пишува вестникот. Елефтерос Типос пак објавува дека во пресрет на НАТО самитот во јули следната година не е исклучена можноста да се зголемат меѓународните притисоци за решавање на спорот. Изјавите на американскиот амбасадор во Атина Џефри Пајат за поддршка на Грција и оптимизам за решавање на прашањето го откриваат расположението на Вашингтон, но и покрај тоа се чини дека не постојат притисоци кон Атина, но не е исклучена можноста дел од силните европски држави членки на НАТО, а веројатно и Германија, да побараат во првата половина на 2018-тата да се обезбеди ветување според кое Скопје прво ќе добие потврда дека ќе влезе во организацијата, а потоа се до нивната конечна интеграција ќе се водат преговори за решавање на
спорот со името, открива грчкиот весник и тврди дека за ваквото сценарио е согласен голем дел од власта кај нас, но Атина е категорично против. Според Елефтерос Типос не е исклучена можноста на следната средба на нимит со преговарачите, медиаторот да достави конкретен предлог за името. А од опозицијската Неа Демократија пак и понатаму бараат од грчката влада да излезе со заеднички и единствен став. Ако господата Ципрас и Каменос не се согласуваат, нека си поднесат оставки. Неа Демократија има јасна позиција формирана во Букурешт, сложено име за севкупна употреба Ерга Омнес и решение на прашањето за името пред да започне процесот на интеграција на Скопје во НАТО, вели Василиски Килјас од опозицијската партија во интервјуто за весникот Риел Нјуз. Неусогласениот став за името на двајцата коалициони партнери во грчката влада во изминатиот период е една од главните теми во Грција. Од Грција повторно се враќаме дома. Представниците на греганскиот сектор не одат со толку подигнати очекувања што се однесува до евроатланските перспективи и до економските перспективи на Република Македонија за наредната година. Разговаравме со првиот човек на Македонскиот центар за меѓународна соработка Александар Кржаловски, да ги чуеме неговите размислувања. Вие како ќе оцените ова 2017 година и што ви остави впечаток? Добро, беше година на големи обществени промени од на политички план до кај нас во граѓанскиот сектор и мислам дека требаше да се случат тие промени после 11 години владење на ВМРО ДПМН да видиме нешто ново и различно. Ке биде голем предизвик за сегашнава влада, прво по мене да работи на деполаризација, што го гледаме висо новиот избор на раководството на ВМРО ДПМН, дека тоа ќе биде едно од клучните работи. Мислам, многу напор кон тоа ќе треба да се вложи, да полека престанат меѓусебните обвинувања од политичките партии, па потоа рефлектирани на другите сегменти на обществото. Еве, сите ветуваат дека наредната година и во иднина за поголема позитивна перспектива на политички и на економски план. Имаме крупни прашања за решавање како што е проблемот со името. Еве, и гледаме една иницијатива, ако е можно, изнесена од лидерот на Дуи Ахмети, ако е можно тоа да биде надминато тоа прашање со некаков си договор од типот на интерим акордот од 95-та година. Дали сметате вие тоа дека би било добро решение? Јас не очекувам година ниту да, мислам 2018, ниту да станеме членка на НАТО, ниту да ги почнеме преговорите. Очекувам сепак да има битен пробив на тоа прашање, да почнат реални и практични разговори и преговори на тие теми и да има пробив во евроинтеграциите, барем да добиеме таа препораката и датум да кога ќе се почне сето тоа, иако лично и заради ставот на Грција, не очекувам дека тоа туку така ќе се случи во овој период. Исто така би ги намалил се очекувањата и на другите полиња. На економски гледаме после долго време, барем ако ништо друго би имаше во времето на ВМРО ДПМН поголем економски раст. Пак беше помало што требаше, ама година завршуваме со 1% бруто домашен производ растот и очекувам секако да биде поголем од овој. Меѓутоа, ќе треба доста напори на новата влада и сите овие сега што ги најави економски политики да се стават во пракса, а исто нема да биде толку лесно во транзицијска година и со сите овие други работи што ги зборуваме. Така да си бидеме спокојни, да си ги намалиме очекувањата, па да се израдуваме на крајот на годината дека нешто убаво се случило сепак. Ја сакам уште да ве прашам во овој дел, рековте дека се оди на варијанта на деполаризација на политичките сили, на намалување на оној јасна антагонизми кои што видовме до каде не доведе. Еве, ВМРО ДПМН е, сега сме 30-ти денеска, уште се нема вратено во законодавниот дом, очекувањата се тоа да го направат на почетокот на јануари. Еве, дали очекувате дека ќе се вратат и конечно опозицијата ќе биде конструктивна опозиција? Па, тоа е до нив. Јас мислам, затоа почнав со тоа, мислам дека треба побајаги големи напори за, на таа страна. Меѓу другото и самиот ВМРО ДПМН не е кривом, како и се да сам изминатиот период, со изјавите во целите овие 2,5-3 години на политичката криза, со исклучивости, значи да или се не чини, или се е многу добро, а не е ни едното, ни другото. И треба полека да наоѓаме правата линија кој е во право, колку е во право, која ги гледаме програмата нова на и новите економски мерки, дури вице премиерот ги
потенцираше дека всушност се продолжува од тоа што било и додаваат само они некои непродуктивни трошоци што беа за Скопје 2014, ги стават повеќе во функција на економијата. Ама тоа е 10% разлика. И се, зошто се црпуваме со обвинувања вака, ништо не чинало, ова се било лошо или сега ништо не чини од нова програма, кога разликите се всушност многу помали отколку што се представуваат. И тоа треба да, на тоа треба да се концентрираме сите, дека не е ни толку црно, не е ни толку бело. И како што вика и премиерот во новогодишното обраќање, сите заедно треба да работиме, но и тој не треба да очекува дека туку така ВМРО да помаја само ке се врати во парламентот, а нема да има конкретни мерки од владата за истото за намалување на таа деполаризација, што и да значи тоа. Ви благодарам многу и среќни новогодишни празници. Благодарам, среќни на вас и на сите гледачи на Канал 5. Еве тоа би било се во овој блок на информации. Ги слушнавме очекувањата и надежите за наредната 2018 година. Студио. Мира, ти благодарам за информациите и деталите. Продолжуваме со останатите вести. На плоштадот во Скопје утре наплатне со екомобил доаѓа Дедо Мраз. Дечињата имаат безброј желби. Трон со камера, робот, него куцки. Месо, салати, пијалаци. Колку чини новогодишната трпеза? Грубо ќе отиде 1000 дарка. А, ако е со 1000 дарка, супер, ќе поминуваме појко од 1000 дарка. Светските плоштади под невидени мерки за безбедност. Нью Йорк под обсада на полицијата. We understand why we are a target. Unfortunately, it's a sad reality. Да, светските метрополи под драконски мерки на безбедност ја дочекуваат новата година, и тоа по серијата терористички напади која одбележа минатата. Нью Йорк е под обсада на полиција и снајперисти. Берлин добива специјална безбедносна зона за жените покрај Бранденбуршката порта. Илјадници пак полицајци во Москва, Лондон и Париз ќе гарантираат безбедноста на плоштадите на највеселата ноќ. Нью Йорк е под обсада на полиција. Снајперисти на покривите, армија, специјалци и кучиња трагачи на улиците го претвораат плоштадот Таймс Сквер во непробојна тврдина во пресред на новогодишниот дочек, на кој се очекува да присуствуваат 2 милиона гости. По неодамнешниот терористички напад близу Таймс Сквер, синонимот за најдобра забава во светот, според најавите, ќе биде под досега незапаметени мерки на безбедност. Unfortunately, it's a sad reality, but we understand it, and bluntly it is because of our values as New Yorkers, because of our success as a pluralistic city. И Берлин со драконски мерки на безбедност, поминатогодишниот напад на Божикниот базар. Милион луѓе се очекува да го пополнат просторот околу Бранденбуршката порта, првпат со посебна безбедносна зона за жените. Ваквата мерка следи откако пред две години беа регистрирани 1000 сексуални напади. На плоштадот ќе бидат забранети стаклени шишиња и големи ранци. Man kann sich doch nicht verstecken. Man kann doch jetzt nicht sagen, also um Gottes willen, alles vorbei, die Welt geht unter. Nein, das Leben geht doch weiter. Продолжува животот и во Лондон, кој минатата година беше сведок на 5 терористички напади со автомобил. Од тука фокусот е ставен на стотиците прикриени агенти и технологии кои треба да ги препознаат сомнителните возила долж брегот на Темза, каде ќе се одржи и традиционалниот огномет. Москва, освен што денеска се топи на плюс 3 степени, атмосферата ја подгрева и присуството на рекордните 45.000 полицајци на улиците, вклучително и гардисти и специјалисти. Конечно, какое-то беспокойство за детей, за внуков наших, ну, вообще за обстановку есть, существует. Франција деновиве распореди дополнителни 100.000 полицајци и војници, распоредени претежно на божикните базари и трговски центри. А традиционално Охрид и годинава има голем број гости за време на новогодишните празници. Градот е подготвен за прославата, а се преземаат и голем број безбедносни мерки. Деталите од Охрид ги има Сонја Релковска. Сонја.
На ден пред новогодишната ноќ, Охрид препон со туристи. Илјадници гости од земјава и од странство од регионот го преполнија главниот туристички центар во земјава. Клучно прашање е нивната безбедност. Во ова јавување во дневникот на Канал 5 разговараме со портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Добро вечер, господине Димовски. Кажете ни, дали изминативи денови имавте засилени средби со локалната самоуправа, но и со други институции? Дали Охрид е подготвен за безбедни празнични денови? Со задоволство можам да кажам дека Охрид навистина е подготвен за безбедна нова година, за безбедни новогодишни и божикни празници, и во таа насока веќе можеме да кажеме добре дојде на сите охриѓани кои што ќе ги слават тука новогодишните божичните празници, добре дојде посебно на туристите кои што доаѓаат од Македонија и надвор од земјата да го поминат овие празници тука во Охрид. СВР Охрид е гарант за безбедноста нивна и секако за безбедни новогодишни и божикни празници. Ние во таа насока презедовме интензивни контакти не само со локалната, туку многу повеќе и со надлежните други институции кои што нели имаат оврска да и се сегмент практично во безбедносниот дел од пулсирањето на градот. Во таа насока ќе подсетам дека презедовме интензивни контакти со агенциите за обезбедување, со представниците на угостителските објекти во Охрид и со сите нив договоривме безбедносни мерки кои што мора да функционираат и мора да бидат интензивни, мора да бидат постојани, мора да имаме линк еден со друг на дневна основа и во секоја прилика да се информираме за сите настани кои што се случуваат на терен. Службите мора да функционираат согласно законските обврски и сега го полициските службеници ќе ги вршат сите обврски кои што ги имаат согласно легислативата и согласно своите законски овластувања. Утре токму овде на градскиот плоштад се подготвува масовниот дочек на најлудата ноќ во годината, ќе имаме ли засилено полициско обезбедување? Секако практично ние веќе од вчера ги чувствуваме овие интензивни движења низ градот, централното градско подрачје во сообраќајот, така ќе биде и утре, денеска секако и полициските службеници од сообраќајната полиција, но и од полициската станица од општа надлежност ќе бидат на терен постојано 24 часа. Униформираните полициски службеници и секако полициските инспектори ќе бидат постојано присутни не само тука, туку и во останатите делови од градот. И целта е заедничка да пружиме максимална безбедност и прославите да поминат во најможен добар ред. Димовски, за крај ќе може ли еден апел ете до охриѓани, но и до бројните туристи? Апелот секако дека е да се внимава, посебно кога се управува моторно возило, да не се консумира алкохол. Апелот понатаму е дека сите одредени недоразбирања кои што би се јавиле евентуално во меѓусебната комуникација да се решаваат мирно. Апелот е да не се употребуваат пиротехнички средства, бидејќи тие се и тоа како опасни за животот и телото на оној кој што ги има во раката. И апелот е да придонесеме сите заеднички, да имаме една беспрекорна новогодишна ноќ, една новогодишна ноќ на вистина што ќе се памети во градот Охрид, да се покажеме како добри домакини и да покажеме всушност дека можеме да организираме нешто преубаво во овој град. Ви благодарам што бевте дел од дневникот на Канал 5 телевизија. Студио. Сонја, ти благодарам за вклучувањето информациите. Канал 5 ќе следи и во наредните денови каква ќе биде атмосферата во Охрид. Продолжуваме понатаму. Месо, салати, пијалаци. Колку чини новогодишната трпеза? Грубо ќе отиде илјадарка? Ако е со илјадарка, супер, ќе поминуваме појко од илјадарка. А што најмногу јадат и пијат македонците во текот на целата година? Македончето без лепче не го било. Да, македонците во текот на годината најмногу јадат леп, просечно по 70 килограми, а од пијалаците најмногу конзумираат газирани сокови. Македонците најмногу јадат лепи, пијат газирани сокови, покажала анкетата на статистика. Меѓу производите што годишно најмногу ги конзумираат граѓаните на Македонија, освен лебот, се и компирите, оризот и пилешкото месо. Македонците на своето мени исто така имаат и зелка, пиперки, јаболка и лубеници.
Според статистиката, просечно еден граѓанин во Македонија јаде 70 килограми леб годишно, 29,9 килограми компир, 9 килограми пилешко, 7,3 килограми орис, 13,1 килограм јаболка, 10,5 килограми лубеница, 11,5 килограми зелка, 19,7 килограми пиперки и 14 килограми домати. Според анкетата на статистика, македонците јадат 5,4 килограми макарони и 182 јајца во годината. Според истата анкета, годишно граѓаните јадат просечно по 6,7 килограми сирање. Тетрапак млеко пијат годишно 24,3 литри, јогурт 13,8 литри, кисело млеко 5 литри, кисела павлака 1,5 литри, овошен јогурт 0,3 литри. Урде и кашкавал по 3 килограми, а топено сирење 0,3 килограми. Па начинот на исхраната секогаш бил таков и тешко можеме да се одвикнеме од тоа. Меѓутоа со тек на времето ќе се смени и тоа. Сме лебари, да, точно. Да, да. Сме лебарчиња. Македончето без лепче не го бива. Секако дека сне, тоа ни е од традиција, од век, од Византи, Турција, Турска империја, па се до денешен ден. А тоа е знак на сиромаштија. Од пијалоците најмногу се конзумираат газираните сокови. Еден македонски граѓанин просечно годишно пие 23,9 литри газиран сок, 19,4 литри минерална вода, 9,4 литри пиво, 5,5 литри кашести овошни сокови, 1,9 литри вино, 0,7 литри природна ракија. Според анкетата, најмалку или воопшто не се конзумирало ликер и шток. Кафето е умилен пијалок и во Македонија, а еден граѓанин просечно годишно троши 2,3 килограми. Чоколадо годишно се јаде по 1,1 килограм, а статистиката покажала дека во текот на годината пушачите просечно пушат 40 кутии цигари. Колку пак граѓаните ги чини новогодишната трпеза? Секој се чини има свој есап согласно буџетот, но по правило македонците не штедат кога се во прашање празниците. Планот и пазарењето за утрешната новогодишна трпеза почнуваат уште денеска. Домакинките убавиот сончев ден пред Нова година, кој искористија растрчани по пазарите. По зелените пазари се се купува. Од овошје свежо за на трпеза, па се до зеленчук, главно наменет за традиционалната руска салата, која е неизоставен декор на секоја новогодишна трпеза. А треба и да има, и да остане нешто и за на први, кога звуците на Бетовен и Штраус, изведени од Виенската филхармонија, поубаво звучат со руска салата и кифлички. Во месарниците, од врата, глава не можеш да подадеш и нешто да прашаш, бидејќи за месо, редици се редат. Новогодишната трпеза без свинско и речиси не може да се замисли. Една од најзначајните ставки може би на новогодишната трпеза е свинското, но месарите се преполни од муштери и не можат глава да кренат од продажба овие денови. Малку попразни беа рибарниците, тие доправа ќе бидат за бадник во гужва. Пазарџиите скромни, деновиве се зголемила продажбата. Трошат ли пари сега пред Нова година? Трошат, малку минимално, не баш дали скапоте големо сега. Не трошат многу. Гледате, ептен што е најважнији, намирници земат и готово. Новогодишната трпеза ќе биде богата или скромна? Им на некои ќе има пари, ќе биде богата, на некои ќе немат пари, ќе биде скромна, по така, по тенко, така одгор. Се штеди, се купува, како трошат сега пред Нова година? Денеска па малку почнаа да купуваат, иначе до вчера слабо беше. Пресметките колку чини новогодишната трпеза, секој си ги прави, ама до крај не ги пресметува. Сепак, еднаш е нова година. За свинско, кифлички, сарма, винце, благо и овошје, утре вечер ќе се потрошат најмалку 1400 денари. Некои од домакинките, сепак со моите пресметки не се согласуваат. Па месо, сарма, печено мора, овошје, се помалце благо обавезно. Грубо ќе отиде 1000 дарка? Ах, ако е со 1000 дарка, супер, ке поминувам, а појко од 1000 дарка. Ама нова година е, па не се штеди многу. Па, помаце се затоа, па појко ќе потрошиме са, па ке видиме, после другите дени маци поскромно ке поминиме, постагнато. Шо пазаревте за нова година? Месо, помаранджи, суа меснати работи, тоа. Вообичаена трпеза за нова година или новогодишна? Што ќе има на трпеза? Годишна прасе. Сармички, баклава, торта, од се по нешто. Една груба математика, колку ги чини една таква трпеза? Ќе отиде 1000 дарка? А, не стасуе. Не. И пак е чинјана деца, нешто подарок, не стасуе. Че се штеди, нема да биде ептен луксус, но такво време сега е.
Не може да се разфрлаш многу, па има и други денови, не се само празниците, треба и за другите да се мисли. Не е само нова година, ќе треба и за другите празнични денови да се мисли. Или еднаш е нова година, како и да гледате на трошокот за новогодишната трпеза. Најважно е семејството да е собрано и расположението весело. А лекарите секоја нова година за време на празниците апелираат да не се претерува ниту со храната, ниту со алкохолот. Па посакуваме лекарите сепак за време на новогодишната ноќ, но и за празниците да имаат што помалку работа. Сепак од брзата помош велат дека нивните дежурни тимови подготвено ги дочекуваат празниците. Службата нитна медицинска помош при здравствен дом Скопје, како и секогаш, така и за време на празниците, ќе работи 24 часа, но сега со зајакнат состав. Достапни за граѓаните ќе бидат и дежурните служби, односно ноќните пунктови кои што се распределени по територијата на град Скопје, а ќе работи и службата за домашна посета. Кажете ми, во однос на изминативе години, дали може би се намалува бројот на повици во текот нели на новогодишната ноќ или деновите потоа, колку граѓаните внимаваат на себе? Секоја година дочекот на новата година е различен. Значи, минатата година поминавме релативно мирно, значи со очекуван тип и број на интервенции. А утре точно напладне, традиционално на плоштадот Македонија во Скопје, со неговиот екомобил ќе пристигне Дедо Мраз. Ќе го дочекаат златните славечиња и голем број дечиња. На градскиот плоштад новогодишната атмосфера е веќе присутна, голем број деца со нивните родители пеат песни и гледаат новогодишна представа. Барбики, колички, пакетчиња, дронови. Скромни, но и помалку скромни подароци најмладите очекуваат од Дедо Мраз. Новогодишна еуфорија на плоштадот Македонија во Скопје. Голем број на граѓани со своите најмили уживаа во празничната атмосфера. Се фотографираа со Дедо Мраз и се забавуваа со новогодишната представа Дедо Мраз во пензија. Драги Дедо Мраз, јас сакам слайм, трон со камера и лаборатория за диаманти. Спайдермен. Интересна книга. Пакетче? Може. Лего куцки. Мече. Робот. Витински микрофон. Возрастните со желби, следната година да биде посрекне од оваа. Задоволна сум и од оваа и се надавам и следната ќе биде. Па не, оваа година ме исполни желбата да ви вкерки, имам и два сина, така да... Па здравје да имаме фамилијата и ништо посебно, да. Утре точно напладне најпознатиот дедо во светот ќе пристигне на плоштадот Македонија, каде ќе го дочекаат голем број дечиња и златните славечиња. Како што соопштија од град Скопје, Дедо Мраз ќе пристигне со екомобил. Тој со неговата дружина ќе одиграат представата Дедо Мраз во пензија и ќе се придружат на веселата музичка парада. Во продолжение запознајте го најхуманиот велешанец Тодор Митушев, кој вели дека секогаш кога им помага на другите се чувствува среќен. Празниците се период што носи моменти на среќа, насмевки, но и желба за подарување и навраќање на она што секој од нас успеал да го остави, како добро дело зад себе во годината што изминува. Велешанецот Тодор Митушев е човек кој веќе 12 години секој месец својата мала пензија ја донира во Црвениот крст или некаде каде што е неопходна помош, за да помогне колку што може. Вели дека го прави среќен помислата, дека се обидел да помогне некому на кој помошта многу му значи. Давав на разни фундации, давав на разни места кај што имаше потреба, кој на тап што град Велесија имаше во организација на православната црква по Вардарска епархија. Таму давав доста пари, доста време, доста години. И прилика кај што треба на некого да му се помогне. Не е само тие пари што ги одвојав за Црвен крст, него и на други места сум давал. И ќе давам нормално. Митушев со својот долгогодишен ангажман во една словенска компанија успеал да обезбеди втора пензија, па затоа онаа што ја добива во Македонија решил да ја донира секој месец. Неговото дело заслужува почит, па затоа локалната самоуправа годинава му врачи признание за најхуман граѓанин. Мило ми е што постојат такви скромни, обични луѓе кои имаат големо срце. Тој воопшто неговиот гест не го популяризирал досега во јавноста и затоа ги заслужува сите наши признанија и пофалби. Сакам да упатам апел неговиот пример да го следат што повеќе други наши хумани сограѓани.
Од Црвениот крст велат дека велешани години наназад се вбројуваат помеѓу најхуманите во земјава, било да се работи за парични донации во производи или дарување крв. Многу млади луѓе доаѓаат. Значи бираат меѓу кафичите и некои други работи, они бираат одат во организација кај што не се добива ништо, организација во која што се дава. Затоа што сите други организации нудат нешто за да луѓето дојдат. Кај нас са младите, обично луѓето доаѓаат чисто да помогнат. Некупат со материјални средства, некупат со ангажираност. Верујте ми, јас се гордам со Велес и со граѓаните. Жителите на Велес се горди на луѓето како Тодор Митушев, кој подсетува секој од нас да ја доживува хуманоста како една од највредните работи во животот. Им порача на сите млади да се стремат кон вистинските животни вредности, учејки од примерите на повозрастните. Триесет и четири судења за предмети на СЈО се закажани во јануари и февруари. Во кривичниот суд во јануари закажани се 12, а за февруари 22 рочишта. Полни раце работа за судиите од кривичен со стартот на 2018 година. Првите два месеци од годината ќе се фокусираат на дури 34 рочишта за предметите што веќе им ги адресираше специјалното јавно обвинителство. Првото судење во новата година е закажано на 17 јануари за таргет тврдина, предмет познати како нелегално прислушување. Во него обвинети се поранешниот директор на УБК Сашо Мјалков, екс-министерката Гордана Јанкуловска, екс-началникот на Мјалков Тонија Кимовски, како и бегалците Горан Груевски и Никола Бошковски. Предходното рочиште за овој предмет беше одложено затоа што адвокатот на една од обвинетите Миле Петровски беше ангажиран во исто време во друга судница да го брани бизнисменот Сеат Кочан во случајот Труст. Предмет за кој судиката закажа 7 рочишта за јануари и февруари и едно во март. За случајот со битолските превозници познат како транспортер, во јануари се закажани 4 рочишта, потоа следува судско рочиште за предметот тарифа. Од кривичниот суд вчера ги закажа и првите рочишта за предметите Тенки Трезор за 30 јануари и 5 февруари. Во Тенко обвинете поранешниот премиер Никола Груевски, според обвинението, тој ја поттикнал екс-министерката Јанкуловска да изврши набавка во МВР со која ќе се фаворизира купувањето на блиндиран Мерцедес вреден над половина милион евра. Истиот ден заедно со Тенк треба да почне судењето за Топлик, случајот насилство во кој прво обвинете екс-премиерот Груевски е закажано за 2 февруари. На 6 февруари е закажано рочиште во случајот Сопот, а на 9 предметот за даночно затајување познат како Тотал. На 14 февруари продолжува судењето за Траекторија, а за 19 е закажан случајот 300. Истиот ден со 300 ќе му се суди на 7 обвинетиот Димче Крстев во предметот за насилствата пред Општина Центар, чија постапка е издвоена. 2018 година ќе почне со речиси сите предмети на СЈО, освен за 3 обвиненија кои се уште не се одобрени од судот. Станува збор за предметите Титаник, Тифани и Тревник. Македонија нема да биде демократска земја се додека се притвораат луѓе само заради тоа што имале храброст гласно да го кажат своето мислење и јавно да се спротистават на политиките со кои не се согласуваат, порачуваат од ВМРО ДПМН. Кривичниот суд надвор од секоја правна логика им ги продолжи притворите на дел од осумничените за настаните на 27 април. Судот наместо да одлучува брз основа на фактите, реши да ги задоволи неаргументираните барања за продолжување на притворот од страна на јавното обвинителство, кое конструира политички мотивирани истраги. Ова злоупотреба на институциите не смее да продолжи. Правото мора да важи подеднакво за сите. Граѓаните на Република Македонија тоа го заслужуваат. Политичкиот прогон мора да престане, велат од опозицијската партија. Со меѓуграничен проект, а со европски пари, Гнилане и Куманово ќе ги модернизираат пазарите во нивните општини. Преку меѓуграничен проект, а со европски пари, Куманово и Гнилане ќе ги модернизираат пазарите во двете општини. Со проектот што го подпишаа градоначалниците Максим Димитриевски и Лютви Хазири, се предвидува реконструкција и осовременување на второто и третото ниво на Кумановскиот зелен пазар, обновување на кровната конструкција, подобрување на локациите за продажба, а се планира и да се брендираат одредени производи. Купниот износ на средствата се околу 320 000 евра,
кое што се грант средства од Европската Унија. Имплементацијата ќе се случи во наредните 18 месеци и граѓаните на нашите општини ќе искористат оваа можност да се стекнат со нови содржини во зелениот пазар. Градоначалникот на Гнилане најави заедничка имплементација и на проекти од областта на културата. И верувам да ќемо успеете излети. Веруваме дека во предвидениот рок успешно ќе го завршиме проектот, а ќе бараме и нови средства за реализација на други проекти преку ИПА фондовите. Модернизацијата со проектот ќе опфаќа и организирање мобилни пазари за продажба на свежи земјоделски производи, обука на земјоделците за подобар пласман и формализирање на бизнисите, организирање преку гранични недели за заеднички настап на пазарите и размена на искуства помеѓу земјоделците и одделенијата задолжени за развој. И за крај уште еден куриозитет од светот. Рекордно ниските температури во САД ги оковаа во мраз Нијагарините водопади. Иако не е првпат да замрзнуваат делови од водопадите, вистинска редкост е да се забележи нивно целосно замрзнување. Температурата во овој дел изнесува минус 34 степени Целзиусови, но поради ветровите, чувството е како да е најмалку 10 степени постудено. Дел од корисниците на социјалните мрежи велат дека субјективното чувство е како да е минус 89 степени. Ви благодарам што не следевте. Пријатна вечер.